Советот на ветераните на ВМРО ДПМН од Струмица ја организира оваа културно-уметничка програма која нарече да се биде македонец. Целта беше да она што сега во оние политички трки, особено во престојните парламентарни и председателски избори, во многу нешта ќе се многу работи акцентираат, меѓутоа она најсушественото да се остане сепак македонец ќе се подзаборави. Всушност, оваа програма на некој начин би требало да биде, да не кажам, една воделка на политичарите во трката за добивање позиција, особено да добијат гласови во средините каде што ги водат кампањите, да не заборават дека сепак Македонија е единственото што го имаме и да се подсетиме на сите оние животи кои што ги дале и кои што има не само македонциве, имаме свое миното, имаме сегашност, меѓутоа ја градиме и иднината. Всушност, преку сето она што вечерва нашиве, така да кажам, бардови во културата и во уметноста, кои вечерва со нивниот настап, ќе ни го доловат тој, така да накажам, тоа чувство патриотско за сопствената држава, за сопствениот идентитет. Може би во многу од програмите ќе биде, и меѓу другото, и ова, дали да го менуваме името, дали треба да се однесуваме онака или како што ние би сакале ветераните, да го истакнеме сепак македонецот, она што е да се биде македонец, меѓутоа и да се остане македонец. Ако не немаше токму тогаш кога требаше да не има, ќе бидеме ли затоа што бевме или сме за да продолжиме во обидувањето? Добра вечер, најмогна сила на ВМРО ДПМН. Добра вечер. Добра вечер, ветерани на ВМРО ДПМН од целата наша држава. Добра вечер, Струмица. Добра вечер, Македонија. Имам неизмерно голема чест вечерва да ви се обратам и од името на Советот на ветерани на ВМРО ДПМН на Република Македонија да ве поздравам сите вас, драги присутни на вечерашната културно-уметничка програма именувана да се биде македонец. За
и прашина. Она што останува по нас е името. Тоа е вечно и тоа го оставаме за вечноста. Затоа Македонија е вечна. Таа за нас е име на сето наше постоење. Духот на оние кои ги положија животите за суверена македонска држава и кодот на ВМРО се возобновува во секоја нова генерација македонци. Така погледнен јасно се јави уште еден мегник во македонското траење на себе наоѓањето. 8 септември 1991 суверена, независна Република Македонија и новите генерации на ВМРО на современа демократска партија на македонското национално единство. Пред 100 години Македонија е распарчена во Букурешт. Алчните балкански држави си мислеа дека ќе замре нашиот богољубив збор, дека ќе секне нашата молитвена песна, дека ќе се скине нашето тешко оро, дека ќе изгаснат нашите бунтовни души, дека нашите благородни мајки ќе престанат да раѓаат горди и храбри синови и дека со тоа ќе заврши нашата древна и славна историја. Но еве, слава му и фала му на Бога, до ден денешен, сето тоа ечи, трешти, врие, клокоти, се бунтува во нас и со голо око сега може да се види македонската постојбина, дури од Ерусалем, Света Гора, Брисел, Букурешт, Берлин и Њујорк. Оти Македонија не е само држава. Да беше Македонија само обична држава, денеска немаше да има ни една прашинка од неа. Туку Македонија е икона на Балканот. Македонија е црква на Европа. И ние сме што се поставува помеѓу лајци и Струмица Лечерва, ги вклучува и сите артефакти од времето на Свети апостол Павле и античките реликвии преку Волоча и Велиуса до модерното доба на глобалниот свет како македонска гледна точка во трезорите на духот на Европа и светот. Еден мој омилен автор, Мирослав Крнежа, ја нарече Македонија
Curiosum Mundi. А при произведбата на мојата прва драма Еригон, нашиот Љубиша Георгиевски ја даде ексклузивната дефиниција која е во насловот на вашиот величествен собир, на иницијатива на нашиот неуморен примариус доктор Ботетасевски и неговата референтна институција во европски рамки Ендомак. Дефиницијата со која ве поздравувам гласи: да се биде македонец е естетски чин. Религијата на љубовта е елемент што за секогаш ја заштитува Македонија во светската историја. Ве прегрнувам сите вас присутни на програмата од Лајпциг преку Струмица до вечноста. Јордан Плевнеш, ректор на Универзитетот за аудиовизуелна уметност ЕСРА, Париз, Скопје, Њујорк. Почитувани гости, дами и господа, добродојдовте на културно-уметничката програма што ја организира Сојузот на ветераните во Струмица, програма која именувавме да се биде македонец. Не случајно Светата книга сведочи дека Свети апостол Павле ја одбрал Македонија и македонците за да го проповеда и да го шири светото Евангелие. Зошто го направил токму во Македонија, а не на некое друго место? Затоа што овие луѓе се гостопримливи, со отворен дух, космополитски определени, со доблести за добрина, со изразена нивна и вдъхновена етичност, со праведност, со човечност. Денешниве предизвици на Македонија се од поинаков карактер, но вредностите за македонците остануваат исти и светли. Затоа, пред да ве препуштам на задоволството на програмата, јас само да ве подсетам. Денес и по раѓање може да се стане македонец. Доблесно е да се биде македонец, но уште подоблесно е да се остане македонец. Ви благодарам. Thank you.